потпретседател. Законот за прекршоците како процесен закон со кој се регулира процедурата за постапување на прекршочните органи и судовите со прекршоци опфаќа многу области, помеѓу кои и областа безбедност на сообраќајот на патиштата. Во последно време сме сведоци на зачестени прекршоци од областа на сообраќајот на патиштата, при што како последица се зголеми бројот на сообраќајни несреќи со смртни последици поради непочитување на законите од областа на сообраќајот. Предлог на законот за изменување и дополнување на Законот за прекршоците претставува неопходен правен инструмент за унапредување на безбедноста во сообраќајот на патиштата со акцент на воведување на модерни електронски системи за детекција и санкционирање на прекршоци. Со измените и дополнувањата се воспоставува посебна постапка за прекршоци констатирани со технички средства и уреди за снимање, вклучително електронска достава преку текстуални пораки или е-пошта, 50% намалување на глобата при доброволно плаќање во рок од 8 дена, како и автоматско престанок на важење на возачката дозвола по акумулирање на три забрани во 4 години. Овие измени ќе придонесат за зголемување на ефикасноста на постапката, намалување на административните трошоци и подобрување на општата превенција и е дел од пакетот на закони кои што се неопходни за имплементација на проектот Безбеден град. Ви благодарам.